Во рамките на нивните планирани образовни програми, младите ученици од Основното училиште „Ванчо Николески“ Лескоец остварија посета на „Ин продукција“. Нивните впечатоци беа позитивни, како и констатацијата дека сѐ е поразлично од она што го гледаат на малите екрани. Младите осмоделенци од Основното училиште „Ванчо Николески“ од Лескоец денеска беа во посета на нашата продукција. Поминавме несекојдневни мигови исполнети со впечатоци, возбуда и прекрасно дружење со овие млади, умни главчиња, кои допрва ќе го насочуваат своето учење кон својата идна професија. Учениците беа доста импресионирани од она што го видоа, а нивниот заклучок беше дека сѐ поразлично изгледа од она што тие го гледаат на малите екрани. Како е чувство? Чувството ни е прекрасно. Прв пат сте тука? Не, имам повеќе пати излегувано на сцена. Така. Ти? Па, интересно е да се снимат овдека, има забавна музика. Јас бев повеќе пати пред камера, ама не во ова студио. Така? Какво е? Чувството е прекрасно. Така? Ти? Па, чувството е прекрасно, само имаме многу трема. Посетата на учениците од Основното училиште „Ванчо Николески“ беше во рамките на проектот на Министерството за образование „Соработка со родители“. Како што истакна наставничката Емилија Блажеска, предвидено е еднаш во тромесечие да се има гостин родител и професијата од родителот да биде објаснета, односно предочена пред учениците. Ова е дел од проектот на Министерство за образование, „Соработка со родители“. Да. Имаме задача, да кажеме, барем еднаш во тромесечие да имаме гостин родител и да зборува за неговата професија. И затоа и овој настан е поврзан со тоа, со тоа што родителот не покани на неговото работно место, да се запознаеме баш со неговата работа, како е во телевизија, уредничкава работа, каква е монтажерскава и така натаму. Инаку, ова веќе трае 2-3 години со оваа активност и мислам и дека и натаму ќе продолжи со цел е учениците да можат да ги видат потешкотиите и предностите на многу професии. Досега, учениците од ова училиште веќе се запознале со професиите слаткар, адвокат, сите во рамките на класниот час во самото училиште. Според она што го истакна наставничката Блажеска, кај некои од децата веќе се создаваат афинитети кон одредена професија. Со оглед на тоа што кај децата постои незнаење за професијата, многу е подобро да имаме позачестени вакви директни средби, каде што децата сами ќе го увидат она што всушност го бара самата професија, додава наставничката Блажеска. За време на посетата веднаш се увидоа некои афинитети од страна на ученичките во поглед на водителството и пеењето, па не удостоија со она што тие знаеа да го прикажат.